Многу кратко место за тоа. Ќе кажам, почитуван колега Снопче, веројатно вие Чашка ја познавате само од мапата на Македонија, ниту сте биле, ниту знаете кај се наоѓа Чеплес. Чашка има 41 населено место. Во претходниот период, како локална самоуправа се обезбедија околу 248 милиони денари за рехабилитација на локалните патишта од програмите на ЈПДП. Ова што е веќе проектирано, е проектирано за планинарски дом Чеплес, точно. Меѓутоа, планинарскиот дом Чеплес пред некоја година веќе премина во приватна сопственост. И токму затоа сметам дека оној кој што инвестирал, кој што си прави приватен планинарски дом, треба сам да си мисли за пристапот до него. Да би бил на ваше место, попрво би предложил овие средства да одат во развој и во рехабилитација на останати локални патишта, наместо да правиме на некој пат кој што единствено тој ќе има придобивка од тоа. Ви благодарам.